Драги ученици и добре дојдовте на часот по математика во видео лекцијата групирање на 2D форми. Овој видео запис е наменет за учениците од четврто одделение и трае од прилика 10 минути. Што ќе научиме денес? Значи денес ќе научиме да најдеме и да ги групираме, именуваме, опишуваме и да ги препознаеме 2D формите. За работа на вас ви се потребни молив, линијар, тетрадката по математика, телефон или компјутер со пристап до интернет. Кога ќе ви предложам да одговорите на поставените прашања, стопирајте го ја снимката, а потоа во вашите тетрадки запишете го одговорот. Најпрво што ќе направим е да повториме кои се геометриски слики или 2D форми. Како што знаеме од претходните години, геометриските форми се делот од рамнината и тие не запакјат простор. Сега, секој од вас во вашите тетрадки по математика да ги нацртате дадените фигури, кои што 2 или 2D форми, кои што гледате подоле на вашиот екран, да ги нацртате и до нив да запишете која 2D форма е дадена на нашата слика. Има, која е оваа фигура која што сега ја гледате на екранот? Значи, има 5 страни и 5 темиња. Што е тоа? Петоаголник. Има 3 страни и 3 темиња. Што е тоа? Триаголник. Има 4 страни и 4 темиња. Страните се 2 по 2 исти. Значи, 2 исти страни и од тука имаме две исти страни. Што е тоа? Правоаголник. Има една страна и нема темиња. Сите го знаеме. Што е тоа? Круг. Има 4 страни и 4 темиња. Квадрат. Има една страна и нема темиња. Малку е сплескана, а тоа е елипса. Има 6 страни и 6 темиња. Ајде да изброиме. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 страни и 6 темиња се вика шестоаголник. Има 8 страни и 8 темиња. Ајде, секој од вас на вашиот компјутер да проба да изброи колку страни има и колку темиња. Една страна заедно со мене. 2 страни, 3 страни, 4 страни, 5 страни, 6 страни, 7 страни, 8 страни. И колку темиња има? Едно теме, 2 темиња, 3 темиња, 4 темиња, 5 темиња, 6, 7, 8. Има 8 страни и 8 темиња. А тоа е 8-аголник, точно. Сите сега да ја погледнеме оваа слика. Што гледаме на сликата? На сликата гледаме еден воз. Возот е направен или нацртан од 2D форми. Секој од вас да направи групирање. Колку кругови гледа, колку гледа триаголници, колку гледа квадрати, а колку правоаголници. Сите вие во вашите тетрадки нацртајте со вашето линијар, нацртајте го овој воз. Откако ќе го нацртате на страната од листот или таму каде што ќе имате место на вашата во вашата тетрадка, запишете колку кругови има. Може заедно со моја помош да ги групираме и да изброиме колку кругови има. Ајде. 1, 2, 3, 4. Значи има 4 кругови. Запишете си во вашите тетрадки. 4 кругови. Колку триаголници има? 1 триаголник. Значи ќе си запишеме. 1 триаголник. Колку квадрати има? Тука, на оваа слика, гледаме 1 квадрат. И
колку правоаголници гледаме на сликата, ајде сите заедно да изброиме, еден правоаголник, два правоаголници, три правоаголници, четири правоаголници и овој тука пет правоаголници. Сето тоа ми е запишано во нашите тетрадки. Значи, четири кругови, еден триаголник, пет правоаголници и еден квадрат. Тука сега имаме една слика. Ајде сите заедно да ја погледнеме убаво оваа слика. Откако убаво ја погледнахме оваа слика, може истото тоа да го гледаме и тука во овој дел каде што ви покажувам јас на компјутерот. Значи тука имаме три. Тука имаме три групи. Значи едната група е со сини фигури. Сини фигури. Другата група е мали фигури. И третата група се триаголници. Некои од фигурите се мали и се сини. Во овој дел, јас каде што ви покажувам, може да ги видиме малите и сини фигури. Тие се нацртани онаму каде што се преклопуваат круговите со сини фигури и мали фигури. Значи тоа се во овој дел тука, кругот и месечината. Некои од фигурите се мали, значи се мали и се триаголници во овој дел. Значи мали фигури и триаголници. Тие се нацртани онаму каде што се преклопуваат круговите со мали фигури, значи со мали фигури и со триаголници. Тука повторно ја гледаме истата слика. Значи некои од фигурите се сини и се триаголници, значи се сини и се триаголници. Тие се нацртани онаму каде што се преклопуваат со сината фигура и со триаголниците. Само една од фигурите е мала. Погледнете, овој триаголник е мал и е син. Тоа е нацртан онаму каде што се преклопуваат сите три кругови. Значи, тоа е триаголникот е мал, тој е син и е триаголник. Останатите две фигури кои што ги гледаме надвор, не се ниту мали, а не се ниту пак триаголници. И тие се нацртани надвор од круговите. Е, сега ќе ви зададам домашна задача. Секој од вас има задача во вашите тетрадки за домашна работа по математика. Да го нацрта овој цртеж кој што го гледате на вашите екрани или оваа слика. Значи со линир да се нацрта, а потоа да се обои на пример. Круговите, еве тука ви е дадено круговите да се избојат со зелена боја. Триаголниците да се избојат со црвена боја. Квадратот да се избои со сина боја и правоаголникот да се избои со жолта боја. На крај, откако ќе завршите со цртање и со бојање, треба да ги групирате или да изброите колку има кругови на овој цртеж, колку има триаголници, колку има квадрати, колку има правоаголници. Тоа ќе ни биде домашната задача. И за крај, сакам да ви кажам неколку гатанки. Три агли поврзани меѓу себе, како едро што се вее имам јас, предпознатлив ли и се викам, што мислите? Што е ово? Триаголник, точно, триаголник. Како сонце што го грее целиот свет, како тркало на тротинет, како копчена кецелка со струк, се сети, нели, јасо? Круг. Четири страни, две по две се исти, со линии прави чисти и четири агли исти.
Crtaš vrata, prozor, kuke, soba, flik, jaz sem deca, pravoagelnik. Četiri isti strani ima, četiri isti agli ima. Jaz umiňa kockata pomal brat, jasno ви е, јас се викам квадрат. Одлично, ви благодарам.